Нема ништо од акцијата за рушење на дивоградби, иако градоначалникот Георгиевски ја најавил што е пред околу 20 дена, кога истече рокот кој Општинскиот граѓан инспекторат им го даде на собствениците сами да ги отстранат нелегалните градби. Ако не денеска, во наредниве денови периодов кој што следува, ќе продолжиме. Но никој не постапува по решенијата за рушење, нити оние кои ветија дека самите ги отстранат, нити општината. Се уште стојат диво поставените платформи во езерото. Не е срушена нити куќата во Влашка Мала, со која практично започна акцијата, а хотелот Green Space кој се наоѓа на стариот пат Охрид Струга, се уште стои посла на самото крајбреже. Денеска го прашав градоначалникот зошто нема ни р од рушење на дивоградбите. Рековте дека ќе се руши. Ќе се руши. Не се руши. А добро. Кога градоначалник? Ние си имаме свој план. Кога ќе дојде време, ќе си постапуваме. Во регистарот во кој првично, како што тврде од локалната, биле евидентирани 1076 дивоградби, сега ги имало 16200 бесправни градби за кои биле поднесени барања за утврдување на нивниот правен статус. Иначе овој месец требаше представници на УНЕСКО да дојдат во Охрид за да ја сканираат состојбата на терен и да воочат колку градот и државата спровеле од 19-те препораки на Комитетот за светско и природно наследство, но Георгиевски вели дека посетата ќе се реализирала на крајот од оваа или на почетокот од идната година.